Демократската партија на Албанците одржа предизборен митинг во Гостивар. Пред присутните свое обраќање имаше носителот на кандидатската листа за советници, Вилдан Мемеди, како и кандидатот за градоначалник Себаедин Идризи. Shkatërrimin e shtratit të lumit Vardar. Имаме предвидено голем број на проекти кои ќе ги реализираме, меѓу кои и проблемот со депонијата во Русино, реконструкција на училиштата, но и промена на имињата на улиците во Гостивар, проширување на булеварот Браќа Гиновски. На митингот зборуваше и претседателот на ДПА Мендук Тач. Другите албански партии немаат право да излегуваат пред вас и да го бараат вашиот глас, бидејќи краделе милиони, а се обидуваат тоа да го прикријат. Кога се разгледува прашањето колку се задоволни Албанците, произлегува дека состојбите итекако се лоши. Овде во Гостивар, единствен опозициски кандидат за градоначалник Албанец е кандидатот од ДПА, другите само лажат. Една страна ги е поддржана од ВМРО, другата од СДСМ. А дека е тоа така, ќе се покаже на денот на изборите. Централниот митинг на ДПА беше одржан синоќа во Центарот за култура Асном во Гостивар.